За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Еднаш, не заборавајте дека слушате Убав ден на Радио Пела 96,8 FM. Денеска убаво започнавме, така и ќе продолжиме. Морам да ви кажам дека деновиве случајно на сакање или на не сакање, кога проверував ни социјалните мрежи, ми излезе едно видео кое што кога излезе, реков, нема да го прегледувам, но кога се подвратив малку, слушнав еден многу интересен глас кој што ми остави впечаток и веднаш успеав да го исконтактирам. Тоа е една наша млада личност, една наша млада прилепченка. Јас искрено многу ми се допадна нејзината изведба и имаше споделено на нејзиниот Facebook профил. И да знаете дека јас и предскажувам една блескава кариера. Само да продолжи во едно темпо. Знам дека има одличен глас и верувам во неа и ќе ја посакам затоа. Добро утро, добар ден на нашата Сара Сурлоджиевска. Добро утро, Сара. Добро утро, Мика, дали се слушаме? Одлично се слушаме. Ти се бендиса како те најавив? Прекрасно. Зборови тотално. Фала ти за убавите зборови. Ајде, веднаш на почетокот да ни кажеш која е Сара, со што се занимава, дали музиката е нејзиниот приоритет за иднина? Сара е една 18 годишна девојка која што живее за музиката едноставно, со музиката се занимава веќе 8 години и навистина сака да продолжи со нештото понатаму, затоа што мисли дека талентот е дарба и талентот е нешто што не може да се остави настрана, затоа што тоа што го имаш, а си различен со нештото од другите, треба да го негуваш. Добро, како ти го негуваш и како дозна дека имаш таков талент? Го открили некој околу тебе или едноставно музиката те натера да се надоградуваш? Па тоа почна многу одамна, кога имав некаде околу 8 години. И како и секој дете, јас пеев, играв дома, но моите родители забележаа тука дека убаво пеам, навистина убаво пеам. И ме запишаа во градскиот детски хор. Па и оттаму добив убави зборови, се разбира и убави лекции за пеење, па понатаму продолжив да го негувам талентот и во музичко училиште, и во други хорови, се за да дојдам до оваа боја и техника која што денеска имам. Јас знам дека уште од мала сакаш да пееш, во едни други ситуации, во некои други времења, те имам случајно како пееш, но сега веќе твојот глас прераснува во нешто посебно. Дали сакаш да ги пееш хитовите на познатите музички имиња или едноставно сакаш да пееш се? Едноставно сакам да пеам се. За мене музиката е музика, независно дали песните се народни, дали се поп, дали се рок. Сакам се да пеам, важно ми е само песната да одговара на мојот глас, се разбира, и како и останатите пеачи, не може секоја песна да ми лежи. Патот до успехот, Сара, е многу тежок, многу трнлив, особено кога треба да се најде место во музичкиот свет. Што мислиш, има ли шанси Сара Сурлоджиевска да започне една музичка кариера? Дали е потребно подолго време? Дали е потребно појавување на некое музичко шоу? Дали сметаш дека надоградувањето треба да биде континуирано за да се направи, да се оформи тој глас кој што е потребен? Свесна сум за колку тежината на патот кон успехот, но спремна сум на сето тоа, затоа што, како што кажав претходно, ова го работам веќе долги години, може би не јавно, но сепак вежбав дома и вежбав на
други места, да речем, со други музичари. Мислам дека треба да се појави нешто вакво во некој шоу, затоа што мислам дека тоа е единствениот начин, барем кај нас на Балканот, да биде забележано. Или пак преку социјалните мрежи, како што почнав ковери да снимам, почнувам од негде, не планирам нешто за понатаму, затоа што често кога планирам не се остварува нештото по планот, поставам на времето и на гласот. Јас во текот на договорањето сакам да ни запееш неколку песни. Знам дека имаш подготвено и сакам да те чуеме сега. Не е исто кога пееш во живо, да си гостин во нашето студио, но убаво би било да слушнеме како Сара пее не само песни од Марија Шерифович, туку и нешто друго. Може, супер. Ќе ви пеам акапела. Еве денеска би сакала да ја отпеам од Тина Тарнер, Simply the Best. Навистина убава песна, ете да се види колку различни песни може да пеам, затоа што Марија Шарипович и Тина Тарнер имаат баш различни стилови на пеење. Повели. Call you when I need you, when my heart's on fire. You come to me wild and wire. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. It can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. Yeah. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tears apart. Baby, I would rather be there. Одлично, одлично, супер. Благодарам, Никола. Сара, ќе ни откриеш нешто повеќе за тебе? Па, може, зашто да не. Слободно. Мислам дека од денеска може би ќе привлечиш и повеќе фанови на Facebook. Зашто да не. Значи, како што кажав и предходно, што од мали години учествував во различни хорови и ко завршив музичкото училиште, 4 години учев таму, со цел да се надоградам себе си и како личност, и како солиста, се разбира и како хориста, со учествување во хоровите. Потоа, не знам што ми стана, децата во пубертет едноставно пробуваат да се пронајдат себе си, и тогаш на краток период го остави пеењето, некаде околу 2 години, затоа што има прилично тешка мутација од сопранијаста на фалц, значи од највисок женски глас, мојот глас се спушти многу ниско. И за тоа се разбира дека требаше време, а сите знаеме како звучи мутацијата, мнозина од нас ја поминале. И тогаш се запишав наместо во музичко училиште, во после момент во медицинското училиште, сега сум веќе 4-та година, медицинска сестра, но како што иди времето, се се враќам на почетокот, на оно што ја кажам како што требало да биде. Ја пак се враќам на пеењето, затоа што гледам дека тоа на вистина ме исполнува и на вистина имам планови за понатаму да продолжам со пеењето. Сара, освен пеењето, се занимава и со многу работи, значи едноставно сум динамична особа, сакам се да правам, сакам да готвам, сакам да шетам, значи да излегувам прошетки на планина, имам посетувано значи и Звидници, и значи
и школа исто така за глума, креативити, кога бев исто помала, сакам и да глумам, и да играм, и да пеам. Во последно време тренирам кикбокс и тоа така ме исполнува. Еве веќе не знам колку време. И тоа. Убава комбинација. Глума, кикбокс, пење, пееш песни од Тина Тарнер, па потоа се трансформираш во Марија Шерипович. Човек, значи, не може крајот да ти го најде, добро. Тоа ти личи на годините. Што велат твоето семејство? Некогаш име преку глава од мојата динамичност, затоа што не знам, во клуќава цело време, значи само песни има пуштено, само ме гледате мене каде што играм, каде што глумам нешто, но сепак моите родители ме поддржуваат за се што правам, затоа што знаат дека јас се сакам да научам пред се, пред да продолжам понатаму. Сметам дека во иднината ќе ми требаат многу работи. Ако сакам да сум пеашка, ќе треба да знам и да глумам и да играм, затоа што сценскиот настап не е само пеење, туку опфаќа и многу други работи. Еве да речеме дека после нашиот разговор, после ова интервју, ти се јавува некој продуцент и вели: Сара, од денеска ти ќе пееш за нашата продуцентска куќа. Која музика, каква песна би одобрала? На кој жанр би пеела? Па, најмногу се пронаоѓам во поп песните, но тоа, не знам, не ми прави некаква разлика помеѓу другите жанрови. Можам било кој жанр да го пеам. И многу зависи од разположението во каква состојба сум тој период. Па, но најверојатно тоа би било поп. Добро. А ние сега што би слушнале од тебе? Па, мислам дека е ред да испеам нешто македонско, пошто многу често пеам странско. Па, може да слушнеме нешто македонско. Повели. Адреса не знам ни број, каде си? А јас сум се уште твој, каде си? Еј, љубов, ме гризе малечка, пака заборавен, откачен, отфрлен, живеам од спомени. Срцата полни, а утрото звони со љубовен звук, еден за друг, и како празник секој почнуваше ден. Пак нежи преградки, очи насмеани, помниш ли се, што имавме, премногу среќа за да ни остане. Јас реков, ке продолжиш. Одлично, супер. Баш ние разубави програмата. Чиста десетка. Благодарам, Никола. Добро. Кажи ми, што те прави најмногу среќна, што те прави најмногу тажна? Тешко прашање, во последно време не имам размислувано за ова. Реално, среќна ме прави кога оние кои што ми се најдраги се среќни. Значи, кога моето семејство е среќно, кога моите пријатели се среќни, кога момчето е среќно. Тажна ме прави сосем значи обратното, кога и тие се тажни и не можам никако да помогнам да ги развеселам, тоа и мене ме прави тажен. Што сакаш најмногу да јадеш? Рече сакам да готвам, сигурно сакаш и да јадеш, не само да готвиш. Точно. Иако ме бива за многу јадења да правам, сепак најмногу сакам, колку чудно и да звучи, салата да јадам. Многу. Добро. Кога се подготвуваш да излезеш или кога си во купатило, која песна најмногу си ја пееш, си ја подпевнуваш? И тоа зависи од моето расположение. Некогаш е 11-ова на која што снимав ковер.
Некогаш е Back to Black од Amy Winehouse. Сепак зависи, некогаш и строс некоја друга песна на која што никогаш, која што никогаш не ја ни слушам. Така ми текнува никде никаде. Ќе видиме за момент уште што ќе ни испееш. Сакам да те прашам, која ти е твојата најголема желба во оваа 2021 година? Мојата најголема желба е полека да почнам да одам кон мојата цел, кон моите соништа, односно да почнам да се занимавам со тоа што го сакам, а тоа е пењето. Добро. Затоа што го сакаш пењето? Затоа што го сакаш пењето и затоа што си свесна дека поседуваш глас, а сите го видовме тоа и го слушнавме, ние ќе ти дадеме простор повторно да ни запееш. Може. Побели? Јаве затоа што кажав дека кога се спремам ја пеам Back to Black, па ајде да слушнеме таа, може? Може. He left no time to regret. Kept his way with his same old safe bet. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guide. You went back from what you knew. So far off for all that we went through. And I left a troubled track. My odds are set and I go back to black. We only say goodbye with words. I got 100 times. You go back to her and I go back to. We only say goodbye with words. I got 100 times. You go back to her and I go back to. I go back to black. Супер. Одлично. Ова значи дека за брзо ќе те очекуваме да се појавиш на некој реално шоу. Да. Очекувајте, бидете спремни. Добро. Сакам да знам кои се потребите на Сара Субладжиевска во денешното секојдневие. Рече дека си среќна кога сите околу тебе се среќни, но што е она што ја е потребно на Сара за да функционира нормално како секоја девојка? Пред се ми е потребно, значи, поддршка од сите оние кои што ги сакам, затоа што и јас ги поддржувам за се она што сакаат да го прават, па очекувам истото да биде и од нивна страна. Очекувам се она што давам да ми се врати. Значи, ако некому давам љубов, сакам истото да ми се врати и тогаш едноставно задоволени ми се сите потреби од некој абстрактен аспект, а од физички ми треба многу кафе. Денот не може да ми помине без кафе и без некое овошје. Често практикувам да јадам, значи да земам здрава храна, да се исхранувам здраво. Затоа што колку што ми е важно пењето, толку ми е и до негде важен физичкиот изглед, затоа што сме свесни дека ако некој сака да успее, ако сака да успее во музичката кариера, мора и да изгледа добро. Си направила ли нешто што ќе го паметиш? Нешто неочекувано од тебе, си погрешила некоја анекдота, нешто ти се случило, родителите да се изнервираат на тебе, па зошто вака Сара, па не ти требаше, па ти не си ваква девојка. Затоа што дознав не дека си со голем број на професии.
кога можеш кикбокс да регулираш со Тина Тарнер, тогаш сигурно нешто имаш направено интересно што го паметиш ти. Многу работи правам секојдневно, што често моите знаат да се изнервираат на тоа. Но еве на анекдота би извоила, кога учествував на кастинг талент шоу, тоа е не знам пред неколку години, каде стигнав до полуфиналето. Таму случајно пред настапот ми се запали вентијагата. Добро. И одлична случајност. Ете тоа така. Вака што ги изнервирано моите. Не ми текнува, ја редовно се ги нервирам. Шала на страна. Правам често некои работи кои што знаат да ги изнервираат. И пред крајот на разговорот само уште нешто што би си посакала ти за оваа година која што ни иде, знаеме сите каква е ситуацијата. Што Сара би си посакала себе си, го спомена момчето, ги спомена семејството? Па, јас себе си би си посакала исто како и кога пишувам некој новогодишна честитка, здравје, среќа, љубов, слога, и тоа му го посакувам на сите, затоа што доколку имаме здравје, имаме среќа, имаме љубов, ние сме среќни, а кога сме среќни, ние правиме се она што сакаме. А сметам, ако ги имам тие работи, полека, како што викам, работите си се наредуваат, јас доаѓам до она што го сакам. Не можам да кажам дека сакам оваа година да ми се, значи да станам позната или да ми се случи некој голем пресврт во животот, затоа што сметам дека за се треба време, да се изгради кариера, не може тоа да се направи во еден месец, току треба неколку години да помине. И кога ќе изградиш кариера, која ќе не видиш таму во публиката, може еден автограм? Се разбира дека може. Я никогаш не ги заборавам пријателите и сите они кои ми помогнале на почетокот на градењето на кариерата. Затоа што едноставно таква сум личност, не можам да ги оставам оние кои што биле од почетокот со мене, па тогаш да, значи едноставно да ги отфрлам, тоа не. Може и автограм и слика. Супер. Тебе ќе ти има на сликата, мене и нема да ме собери на сликата, ама нема врска. Битно е автограмот. Сара, за крај да те чуеме со уште една песна и тоа би било завршување на нашиот разговор. Знам дека ова ќе ни биде само прв од низата кои што ќе ги имаме оваа година, и да те чуеме. Јас ти посакувам убав ден и секое добро. Се надевам дека ќе успееш во се она што го планираш. Ти држам среќа да се појавиш на некое реално шоу, да те видат. Ако не можеш да поидеш до таму, барем пушти им снимка од твоите кавери да те видат и да знаат дека тука во Прилеп имаме одличен пејач. Ти благодарам, Никола. Сметам и дека Прилеп е град на многу таленти. И би сакала да им го честитам денешниот празник на сите слушатели. Бог се јави за многу години. Кажав дека пеам многу песни, мислам, различни стилови на песни, па мислам дека е ред народно нешто да испеам. Одлично. Било интересно. Одлично. За крај. Имај убав ден и до сите наши слушатели честит празник. Повели Сара, да го чуеме твојот ангелски глас. Јовано, Јованке, Јовано, Јованке, крај Вардарот седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, срце моје Јовано. Крај Вардарот седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, срце моје Јовано. Јовано, Јованке, Јовано, Јованке,
Ja s tebe te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dojdeš dušo, srce moje Jovano. Ja s tebe te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dojdeš dušo, srce moje Jovano. Ćao, Sara. Ćao i sve na ljubav. Vije imate ena reklama. Nije imame